Селекторна репрезентацијата на Македонија до 21 година, Драги Канатларовски, го објави списокот со повикани фудбалери за квалификацијските надпревари против Холандија, кој се игра на 5 септември и Гибралтар против кој играме на 9 септември од циклусот за пласман на Европското првенство 2025. Повикани голмани се Марко Алчевски, Андреј Јовчевски и Филип Купанов. Во одбраната се Стефан Деспотовски, Решат Рамадани, Имран Фетај, Андреј Стојчевски, Ѓорги Чеков, Ерен Алиевски и Анес Мелики. Фудбалери од средниот ред се Иво Николов, Ардијан Цилафи, Хамза Рамани, Бесар Гуджуфи, Димитар Тодоровски, Ване Крстевски, Мартин Георгиевски, Бехар Фета, Фисник Исаки, Михаил Талевски и Матеј Ангелов. Во нападот се Марио Лиевски, Фито Надеми и Филип Трпчевски. Соборот на македонската репрезентација до 21 година е закажан за 2 септември. Македонија е во групата Ц со Холандија, која е лидер со 21 бод, Грузија е втора со 13 бодови, Шведска е трета со 10 бодови, Молдавија е четврта со 6 бодови, колку уште има Македонија која е предпоследна, а на последното 6-то место е Гибралтар со 3 бодови на своето конто. Македонија до сегашните 6 надпревари оствари само 2 победи. Лидерот Холандија има максимум